Ови избори се необични затоа што за прв пат бројот на неопределените не се намалува како што се одвива кампањата, туку се зголемува. Тоа е една необична ситуација. Тоа говори дека исходот ќе биде многу неизвесен, така што јас мислам дека за вториот круг многу тесна ќе биде разликата во борбата помеѓу Селмани, Фрчковски, Бошковски и Нано Ружин. Значи ќе одлучуваат, мислам, 1 или 2%, како што сега стојат работите, и отаму таа нервоза, особено кај социјалдемократите, кај ВМРовците, е нервозата од друг тип, затоа што на почетокот на кампањата беа фаворити, а сега нивниот кандидат, за жал, не успева ни 70% од нивните приврзаници да мобилизира.